10. maj 2016 година, денеска е вторник, јас сум Милица Младенова, а вие во продолжение ќе гледате вести на КТВ. Добро вечер, почитувани гледачи. По четврти пат синоќа се одржа протест на Шарената револуција во Кавадарци, го следеше колегата Ангел Данов. Повеќе пароли синоќа ечеа на градскиот плоштад во Кавадарци, а десетина јајца завршија во фасадата и прозорците од општинската зграда. Беше спречен инцидент кога демонстрантите се нафрлија кон едно лице кое го снимаше протестот со видеокамера. Од полицијата добивме одговор дека човекот кој снимал бил вработен во МВР и снимањето било службено за да се документира доколку се случи инцидент. И четвртиот протест на Шарената револуција тргна од катастарот во новиот центар на градот, се маршира из градските улици, од импровизираната бина, поставена на трактор, кој исто така се движеше низ улиците, се слушаа «Чао Бела» во борба македонски народе. Кога се стигна до плоштадот, имаше неколку обраќања на млади луѓе, граѓански активисти. Ова овде се вистинските луѓе, храбрите луѓе, кои чекорат напред самоволно, без закани и притисоци. Ова е народот кој цврсто е решен да помине низ сите бариери за да си ја спаси собствената држава од криминалната банда предводена од Никола Груевски. Навистина сум горда што сум дел од оваа шарена револуција. Бидете горди и вие добри луѓе, бидејќи во овие мигови ние сме тие кои ја испишуваме историјата на нашата држава, која целосно е во канџите на криминалната група. Ние сме шарено револуционери и се бориме за нашите права, за слобода, демократија и подобар живот. Груевски, што ни направи нам младите? Не задолжи секоја година секој од нас да враќа по 2800 евра. Ни ја зеде и нашата иднина и иднината на нашите деца. Срамота! Знаеш ли ти, Груевски, дека ние студираме и живееме од ниските плати на нашите мајки и татковци, од ниските пензии на нашите дедовци? А веќе ни тие нема да се исплаќаат. Ги украдовте парите, не доведовте до работна мизеријата. Не нарекуваш хулигани, а ти си најголемиот арамија. Нашата совест е мирна, нашите души се чисти. Во нас постои само една огромна волја за подобро утре и за нови промени. Од протестот беше побарана оставка од председателот Иванов поради, како што беше речено, аболицијата која им ја дал на луѓето кои требало да одговараат за криминал и изборни измами. Сме собрани овде да кажеме доста е на диктаторот, доста е на човекот кој што 10 години ја урни со државата, ја разневити и ја разграба. Доста е, Никола, не те сакаме повеќе, тебе и твојата фамилија, твојата банда од криминалци. Протестираме за уништеното образование, протестираме за уништената култура и културното наследство. Протестираме затоа што ти, Никола, и твоите пајташаци го уништивте спортот. Протестираме затоа што ги избркавте нашите другари од Македонија. Ги избркавте по белиот свет, по корка леп. Образованието е на колена поради лошите политики на Груевски и фамилијата. Воведоа екстерно тестирање. Ги заплашуваат професорите, учениците и родителите, че правеле реформи. Какви реформи, Никола? Целосно ги уништи гимназиите и основните школи. Отвори факултети во секое село. Срам да ти е, Никола! Срам да ти е!
На градскиот плоштад беа испишани повеќе пораки за подршка на специјалното обвинителство, а општинската зграда исфарбана со јајца. Од протестот беа упатени прашања до Иванов, каде ја гледа правдата во дадената аболиција и дали се уште се чувствува како правник кој треба да ги учи своите студенти за нешта за кои ќе бидат горди во животот. Ние младите се срамиме од Иванов, човекот кој е доктор по правни науки, а аболицираше криминалци кои ги украдија парите, кои направија изборни измами, уништија цели семејства, правејќи од нивните членови политички затвореници, прикриваа убиства, кои немаа ни срце, ни душа да помогнат некому кој се соочува со болести, кои ги отуѓија брата од брата си, сестра од сестра си и ја уништија државата. Иванов, каде ја гледаш правдата во сето ова? Во паркот на Револуцијата синоќа се одржа и граѓански собир на ГДОМ. Пред присутните говореа градоначалникот на Кавадарци Александар Панов и председателката на Обштинскиот комитет на ВМРО ДПМН и Кавадарци Горица Пеливанова Вилхелм. Кавадарци сака избори на 5 јуни и прогрес, крај на поделбите во Македонија, е пораката што синоќа беше испратена од протестниот собир на граѓанското движење за одбрана на Македонија, што се одржа во паркот на Револуцијата. Градоначалникот на Кавадарци Александар Панов рече дека нивните политички противници сакале да дојдат на власт без избори, бидејќи немале што друго да им понудат на граѓаните. Човек кој што елементарно и познава историја, не може да биде на другата страна. Тоа се луѓе, еве, и минатиот пат, и сега подсетив, пак да подсетам, дека тоа се луѓе кои што денес имаат гости од Косово, тие што пукаа на нашите сограѓани и на нашите полицајци. И не знам како не им се сушат раците кога им ги отвараат раците и ги примаат таквите во преградка. Тоа се луѓето... Јас мислам дека Господ гледа, па ние како демохристијанска партија ќе го оставиме тој суд да го донесе Севишниот, бидејќи на вистина, ако немало Господ, тогаш немаше да постои ни Република Македонија. За таквиот олош постои Господ кој ќе ги казни. Сакам овој пат уште еднаш да подсетам за многуте од стотиците гревови на нашиот политички противник, кој што сега гледам, и слушам дека се организира со трактори, со боја и така натаму. Еве еден јавен повик до сите што продаваат боја во Кавадарци, на таквите луѓе да не им продаваат боја. Тие немаат ништо направено во животот, а имаат само желба нешто да уништат. Од тука би сакал еве пред сите вас и пред цела македонска јавност да ја спомнам дилемата. Кога се наоѓаме пред еден предизвик нешто да се направи и нешто да се уништи. Верувајте, многу полесно е нештото да се уништи. Доволно е само еден чибрит и да се запали една куќа. Вистинските домачини и представници на македонскиот народ и род, па и представниците на ВМРО ДПМН добро знаат каква е маката и каква е споловујачката додека не се стигне до првата, до втората плоча за да се изгради една куќа. Тие луѓе кои што се горе не се представници на некои невладени организации. Сите добро знаеме, нашите очи гледаат, камерите снимаат. Тоа се се представници на Социјалдемократскиот сојуз, кои што за ваше подсетување немаат ниту еден проект за Кавадарци, нити кога беа дел од локалната власт, нити пак кога беа дел од централната власт. Си мислеа само за себе, си мислеа само за своите фотели, за тоа да бидат представници на 5 или 6 управни одбори, дури не си мислеа ни за собственото членство. Затоа до ден денес постои раскол. Нешто што денес ги обединува, тоа е злото кое што треба да и се нанесе на Република Македонија и на Кавадарци. Јас сакам од тука, како прибрзаник на ГДОМ, граѓанска иницијатива за одбрана на Македонија, луѓе кои што не се представници од политичка партија, меѓутоа кои што ја сватија историската обрска да се обратат и да го бранат македонскиот народ од напаста која што му се нуди. Таму не постојат пари, не постојат дневници, не постојат и за вас дневници, не постојат ниту сендвичи, ниту сокчиња како што тие сакаат да ве омаловажат, зошто сте и како сте наполниле 20 автобуси. Тие 20 автобуси се полнат со добра волја, со љубов спрема Република Македонија, а не со нивните басни и со нивните 1500 денари дневница за да дојдат и да уништуваат Македонија и Кавадарци.
Ние како членови на ВМРО ДПМН сакаме уште еднаш јавно и јасно да ставиме до знаење дека ИКА Вадарци е дел од мозаикот на Република Македонија. ИКА Вадарци сака избори на 5 јуни. Дај Боже на 5 јуни да имаме избори и да победи оној кој што е навистина заслужен за народот, а народот знае да одбере. Пред присутните се обрати и председателката на Обштинскиот комитет на ВМРО ДПМН ЕКА Вадарци, Горица Пеливанова Вилхелм. Опозицијата, како што гледаме сите на телевизија, е толку деструктивна, што подолу и пониску не може да биде. Гледаме како ги бојат со нивната, нели, офарбана револуција, ги бојат спомениците кои што ги правеше оваа влада. На интернет порталите прочитав и сакам да го споделам тоа со вас. Ако се толку против проектите на оваа влада, ако се против спомениците кои што ги обојуваат во Скопје, дали сте се запрашале зошто тие исти луѓе ги користат сите бенефиции од проектите на оваа влада? Зошто не ги вратат парите од субвенциите што ги взимаат нивните членови? Зошто не ги офарбаат фабриките кои што работија 6000, над 6000 луѓе во Кавадарци? Зошто не ги не отидат да ги ископаат патиштата и асфалтите со километри кои што ги прави како проекти оваа влада на Република Македонија? Зошто не го офарбаат споменикот на Скендермет во Скопје? За тоа не зборува доволно кои се тие луѓе? Општина Кавадарци официјално ќе биде домакин на квалификациските надпревари од сениорската машка репрезентација за учество на Европското првенство 2017 година. Со околу 1 милион денари Општина Кавадарци како домакин ќе ја подржи Македонската кошаркарска федерација за организирање на квалификациските надпревари од сениорската машка репрезентација за учество на Европското првенство 2017 година. Денеска градоначалникот Александар Панов и председателот на Македонската кошаркарска федерација Петар Наумовски го подпишаа договорот за соработка. Сведоци бевте на последниот совет дека донесовме одлука за подршка на Македонската кошаркарска федерација. Се работи за три надпревари кои што ќе бидат во август и во септември. Еден од надпреварите, надпреварот со Унгарија, ќе биде точно на 7 септември, на денот на ослободувањето на градот Кавадарци. И тоа е една причина повеќе да ние како локална самоуправа придонесеме кон оваа манифестација. Некако ги поделивме надлежностите, односно и одговорностите околу оваа манифестација или овие квалификации со Македонската кошаркарска федерација. Локална самоуправа учествува и финансиски, и со ослободување на спортската сала. Меѓутоа, тука ќе учествува сигурно и бизнис секторот и регионалната стопанска комора, така што мислам дека имаме една визија и финансиска конструкција да цел овој настан помине како што треба и се надевам, нели, еве, како домачини и како град кој што е прв по економски развој во Република Македонија, ќе бидеме уште еден стимул кон нашите кошаркари да извојуваат три победи и со тоа да бидеме учесници на уште поголемо надпреварување на европско, па и на во иднина, дај Боже, повторна квалификација за светско првенство. Благодарам и на честа на председателот Пеце Наумовски и на Македонската кошаркарска федерација, што одлучија нас да ни ја доверат оваа организација. На 31 август репрезентацијата на Македонија ќе игра против Луксембург. На денот на ослободувањето на Кавадарци, 7 септември, ќе се одигра квалификацијски надпревар помеѓу репрезентациите на Македонија и Унгарија, додека на 14 септември Македонија ќе игра против Велика Британија. На овие надпревари, Македонската кошаркарска федерација ќе ја промовира Општина Кавадарци во град домакин на квалификацијските надпревари, а за потребите на спортската сала Јасмин, со цел успешна реализација на надпреварите, ќе одстапи три табли и обрачи, 20 баскети и лед панели за таблите. Во името на Македонската кошаркарска федерација се заблагодариме
до Обштината Кавадарци, до градоначалникот Александар Панов, до Советот кој што ја изгласа оваа соработка и верувам дека искуството кое што ја лично го имав пред 20-тина години, каде што нашата репрезентација ги играше квалификациите тогаш за беселекција, односно за влез во аселекција, верувам дека денеска ќе биде уште поголема подршката и домаќинлукот што Кавадарци го има, верувам дека ќе им значи многу на нашите играчи и токму како што каже градоначалникот, ќе оствариме три победи на домашен терен, кои што нема да ни бидат доволно за пласма на Европското првенство, а верувам дека и една до две утакмици ќе успееме да победиме и надвор. Прва доброволна крводарителска акција годинава во Обштинската организација на Црвен Крст Кавадарци. До крајот на годината ќе бидат реализирани и уште две најавуваат од Институтот за трансфузиона медицина Скопје. Денеска во просториите на Обштинската организација на Црвен Крст Кавадарци беше реализирана првата доброволна крводарителска акција за 2016-та. Според календарот на Републичкиот Црвен Крст, во Обштинската организација во Кавадарци годинава планирани се три акции, што значи до крајот на 2016-та реализирани ќе бидат уште две, потврдија и од Институтот за трансфузиона медицина. Од таму за денеска најавија успешна акција и потенцира институтот одлично стои со резервите. Денес во просторите на Црвен Крст Кавадарци организираме доброволна крводарителска акција во соработка, значи Црвениот Крст на Република Македонија, Институтот за трансфузиона медицина. По нели годишниот план во Црвениот Крст на Кавадарци имаме три акции. Годинава, ова е прва тука во просториве. Очекувањата се негде околу 30 крвни единици да собереме и се надеваме дека нели ќе се јават на поканите нашите редовни крводарители, а очекуваме и нови дарители. Задоволува бројката на резерви со крв во Институтот за трансфузиона медицина. Тоа е се нели резултат на добрата организација на акциите и волјата нели кај дарителите да даруваат крв. Крв даруваше граѓанството, слободно хуманоста ја изразија сите кои посакаа да им помогнат на болните и ранетите. Се почитува и денеска сите критериуми. Потенцијалните дарители прво ги подполнуваа прашалниците, потоа се проверуваше нивната здравствена состојба и на крај оние кои добија зелено светло даруваа крв. Потврда за два слободни дена добија денес дарителите, а ослободување од партиципација во здравството оние кои исполнија 10 доброволни дарувања. Пинг звездичката Мартија Станојковиќ денеска се дружеше со учениците од Обштинското основно училиште Тоде Хаџитефов во Кавадарци, на нив им порача не за дрогата. Кажи им не на пороците на денешницата и избери го патот на успехот, е пораката која денеска им беше пренесена на учениците од основното општинско училиште Тоде Хаџитефов од Кавадарци, а им ја пренесе советот за превенција од малолетничко представништво и нивната специјална гостинка Пинг звездичката Мартија Станојковиќ. Им препорачувам на сите, баш на сите, да се трнат од лошите пороци и да одберат добар пат на кој следи музика, спорт и уметност и други позитивни активности кои ќе ви исполнуваат и кои ве прават сретни. Тргнете се од пушењето од цигари, од алкохолот и од другата. Председателот на Советот за превенција од малолетничко престапништво, инспектор за превенција Димитар Каракулев, истакна дека целта е младите да се оттргнат од сите пороци на денешницата и да ги слушнат примерите на своите врсници кои го избрале патот на успехот. Сега еве тука ни е присутна Мартија, која што ете во училиштето Тоде Хаџитефов представува еден врв, еден крај на ова наше, значи, овогодишно предавање, трибина за борба против лошите пороци кај младите, бидејќи се наближува и крајот на учебната година. Ние како Обштински совет за превенција ветуваме дека и во иднина, во интерес на нашите деца од Кавадарци, на нашите ученици, секогаш овие трибини ќе ги надополниме со нови содржини, поинтересни, и дека нашите деца не само од нас како представници од државни институции, потоа совети од родители и од наставници, добро е да слушнат пораки од вакви нивни идоли и се надеваме дека тоа ќе го прифатат многу полесно и дека ќе останат настрана од лошите пораци. Уште еднаш голема благодарност до
Мартија за незиното присуство овде во Кавадарци и пред се за незините родители Снежана и Ненат, кои што уште од прв момент на моето прво контактирање со нив, значи се нафатија да бидат гости во Кавадарци, видоа дека се работи за позитивна кампања и се надевам дека ваквото позитивно искуство ќе го пренесат и во Куманово. Уште еднаш благодарност до нив. Директорот на училиштето Никола Нешковски истакна дека ваквите едукации за учениците се од големо значење и се надева дека учениците од училиштето ќе се трудат да го следат патот на Мартија и само така ќе станат успешни. Мартија е добредојдена кај нас и прифатена од сите ученици, очекуваа и тоа позитивно се одразува со самиот настан со малолетничко представништво. Значи, токму ни беше достигнувањата на Марта, како треба младите да го следат патот, односно оние пороци што постојано ги демнат, да ги одбегнуваат и да гледаат едноставно во добри насоки се движа, да бидат добри ученици и секако пропратно да ги достигнуваат оние достигнувања, односно мали звездички или после да прерасна во големи звезди. Значи, во секој случај, овај настан, пропратен со Марта, има поголема содржина. Денеска со Мартија беа присутни и нејзините родители кои се благодарни на Советот за превенција од малолетничко престапништво Кавадарци, што токму Мартија е таа која денеска им пренесе порака на учениците да ги избегнуваат пороците на денешницата и да го следат нејзиниот пример. Мартија, како секој друго дете со обврски на училиште, можам да кажам дека е доста трудолюбива, послушна, ја сака музиката, си го сака семејството, но ги сака и другарите и другарките и нормално сака да има време и да се поигра со нив. Меѓутоа, сега во ова поскоро време, малку и недостига тоа. Се надевам, ќе си го надокнади подоцна. Од името на училиштето и од Советот на родители, и благодариме на доаѓањето на Мартија и за продолжување на кампањата како против лошите пороци, алкохол, дрогата и цигарите. Уште еднаш се заблагодарувам и на родителите кои што и беа поддршка на Мартија за незиното доаѓање тука во Кавадарци, во основното училиште Тоде Хаџитепов. Сите ученици од основното музичко и балетско училиште Лазо Мицефрале Кавадарци, кои учествуваа на регионалниот надпревар во Штип, освоија први награди и се стекнаа со право да се надпреваруваат на државниот надпревар, што ќе се одржи во Скопје. Регионалниот надпревар во Штип уште еднаш го потврди квалитетот на учениците и наставниот кадар на основното музичко и балетско училиште Лазо Мицефрале во Кавадарци. На овој надпревар се надпреваруваа 40 ученици и сите освоија награди, со што се стекна со право да се надпреваруваат на државниот надпревар. Од класата на наставникот Лазар Соколов се надпреваруваа 10 ученици и сите се вратија со освоени први награди. Тоа се во прва категорија учениците Благојат Танасов, Илија Бошков, Илија Добринов и Филип Давидов. Во втора категорија Кристијан Колев, Митко Стојанов и Мартин Орешков, а од трета категорија со први награди се заките учениците Глигорчо Грозданов, Горан Гинов и Александар Стојков. Од класата пијано на наставникот Весна Павлова во предкатегорија прва награда освои Никола Митрев, во прва категорија Петар Танасов освои прва награда, а во втора категорија дисциплина камерна музика, дуо пијано, специјална награда освоија Даниела Јованова и Георги Филковски. Од класата на наставничката Јелица Лазарова, четворица ученици се надпреваруваа и сите четворица освоија први награди, и тоа Костадин Настов во предкатегорија, а учениците Благица Трпкова, Зорица Јовчева и Верица Ристова во прва категорија први награди. Со втори награди се вратија ученикот Марко Гинев пијано од класата на наставникот Звонко Богев и Вања Стојанова од класата на наставничката Ангелина Исакова. Од класата флейте на наставничката Силвана Чулева Танасова, Мија Мартина Маджункова
освои специјална награда и Јосипа Василевска исто така специјална награда. Во втора категорија со прва награда се вратија и Викторија Ристевска, Тамара Стојанова, Мартина Мишова, а од трета категорија први награди освоија Менче Стојанова и Александар Серафимов, додека со втори награди се вратија Роза Добринова и Јована Стефанова. Заради големиот успех на кавадаричките ученици, Комисијата на регионалниот надпревар посочува наредната година надпреварот да се одржи во Кавадарци. Тројца членови на СПАУК Антигоняна Готино беа дел од 27-миот традиционален марш во чест на Димитар Илиевски Мурато. Информација на колешката Маја Алексовска. Тројца членови на спортско-планинарскиот алпинистички ориентационен клуб Антигонија Некод Неготино, Јане Томов, Никола Најдовски и Орце Донов, викендов беа дел од 27-миот традиционален марш кој се организира во чест и слава на првиот македонец, кој го освоил највисокиот врв на светот Монт Еверест Димитар Илиевски Мурато. И годинава маршот беше во организација на планинарскиот спортски клуб Пелистер од Битола, а на истиот учество земаа над 300 планинари од Македонија и странство, меѓу кои и нашите планинари. Овој традиционален марш се одвиваше по две маршрути, а нашите планинари се движеа по маршрутата 1. До врвот Пелистер пристигнаа преку инфоцентарот Палиснопје и Ловечка куќа. Со пристигнување на сите учесници на маршот на врвот Пелистер се одржа традиционално читање за ликот и делото на Димитар Илиевски Мурато, а беше положено и цвеќе на споменикот на Димитар во дворот на Копанки, вели председателот на спортско-планинарски Кеот алпинистички ориентационен клуб Антигонеа Некод Неготино Александар Гичовски. 10 мај е еден од најголемите денови во историјата на македонскиот алпинизам. Далечната 1989 година македонскиот алпинист Димитар Илиевски Мурато, како член на македонската алпинистичка хималајска експедиција, се клачил на највисокиот врв на светот Монт Еверест, за прв пат развиорувајќи го македонското знамие. Иако по 15 часа одење успеал да го искачи врвот, на враќање на неговата трага се губи. Причината за неговата смрт и до ден денес не е разјаснета, бидејќи за целото време на искачувањето и симнувањето бил во одлична состојба. Се предпоставува дека на симнување од врвот Диме останал најверојатно на височина од 8200 метри. Два карате клуба од Кавадарци викендов учествуваа на меѓународен надпревар Солидарност Оупен 2016-та, кој се одржа во Скопје. Изминатиот викенд во спортската сала во Обштинското основно училиште Наум Наумовски Борче во Скопје се одржа меѓународниот надпревар Солидарност Опен 2016-та. На надпреварот учество земаа околу 419 надпреварувачи од 44 клубови. Карате клубот Урбан Инвест со освоени 8 златни, 6 сребрени и 2 бронзени медали се рангираше на третото место во генералниот пласман. Петар Аврамов со освоени 7 победи на надпреварот беше прогласен за најуспешен надпреварувач во Кати. На овој надпревар учество зема и карате клубот Тиквеш од Кавадарци. Овој клуб учествуваше со четворица надпреварувачи, од кои тројца се закитија со медали. Мартин Соколов, роден 2009 година во силна конкуренција, со 19 надпреварувачи го освои второто место. Филип Велков, роден 2004 година, освои второ место и Андреј Ѓорчев, роден 2007 година, освои трето место. Со овој турнир завршија клубските и државни првенства од првото полугодие. На крајот од вестите и временска прогноза.
Во наредните денови, во предпладневните часови, ќе преовладува сончево со умерена облачност, а во попладневните часови ќе има развојна нестабилна облачност, проследена со краткотраен пороен дожд и грмежи. По изразена нестабилност ќе има во четврток попладне, кога на повеќе места се очекува пороен дожд, грмежи и силен ветер. Локално ќе има појава на невреме со град во петок и сабота, ќе дува умерен, а на места повремено и силен ветер од југозападен правец. Утре ќе се задржи сончево со умерена облачност и умерен до засилен југозападен ветер. Попладне ќе има зголемување на облачноста со појава на повремен локален дожд. Температурата ќе се движи до 26 степени. Гледавте вести, имајте пријатна вечер со програмата на КТВ.